Го утврдивме гантограмот на активности кој што ќе следува по периодот, а тој ќе се однесува на избор практично на претседателски кандидат кој што ќе добие поддршката на ВМРО-ДПМН на следните претседателски избори, кој што треба да кулминира, се разбира, со изборна конвенција која што ќе се одржи на 16 февруари 2019 година. Практично денеска донесовме заклучок на седницата на извршниот комитет кој што подоцна ќе биде презентиран пред Централниот комитет и од кој што ќе бараме, се разбира, поддршка, а тоа е дека најдоцна до 11 јануари 2019 година ќе биде објавен оглас на кој што согласно законот ќе можат сите граѓани на Република Македонија да поднесат кандидатура, оние граѓани кои што ќе очекуваат и ја бараат поддршката на ВМРО-ДПМН на следните претседателски избори. Огласот ќе трае 10 дена, потоа ќе се констатира листата на пријавени кандидати кои што ќе бараат поддршката на ВМРО-ДПМН за следните претседателски избори, а потоа во рок од 15 дена, но не подоцна од 10 февруари, ќе трае нивното образлагање на визијата како иден претседател на Република Македонија за политиките кои што ќе ги водат во рамките на општинските комитети на ВМРО-ДПМН, средби со граѓани и така натаму, а потоа на 16 февруари ВМРО-ДПМН на конвенција ќе го избере претседателскиот кандидат, односно кандидатот кој што ќе добие поддршката на ВМРО-ДПМН на следните претседателски избори, на избори во кои што, имајќи ја предвид актуелната политичка ситуација во државата, но и новите политики кои што ВМРО-ДПМН ќе ги промовира во периодот кој што следи, очекуваме сериозна победа и победа која што ќе отпочне победата практично на следните предвремени парламентарни избори во Република Македонија на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија.